Поголемо поевтинување на дизелот од вторник. Премиерот Мицкоски очекува Регулаторната комисија за енергетика да одлучи во понеделник цената на дизелот да се намали за 6,5 денари по литар, а бензините да останат со исти или благо покачени цени за половина денар. Истовремено владата ќе ги продолжи мерките за заштита на животниот стандард на граѓаните, а преговара и со ОКТА да обезбеди попуст за првата половина од јуни. Ќе се изгласа поволностите да важат и во следните две недели. Седницата ќе се одржи утре, затоа што мерките истекуваат во понеделник, па одлуките треба навремено да се донесат. Се работи за интервенции кај акцизите кои се намалуваат за 2 денари и за бензините и за дизелот. Тоа значи дека за бензините ќе продолжат да се пресметуваат акцизи од 20 денари по литар, а за дизелот од 13,5 денари по литар. ДДВ-то се враќа од 10 на 18 одсто. Очекувам цената на бензините да остане иста или да има мало наголемување од половина денар, а дизелот да поевтини околу 6,5 денар. 6 до 6,5 денар. Отприлика ова се бројките кои што нашите калкулации ги кажуваат, а ќе видиме како ќе направи пресметка регулаторна. Со тоа практично ние три месеци имавме навистина динамичен период, период во кој што ја задржавме ценовната стабилност, граѓаните не почувствуваа ниту во еден момент било какво ограничување кога станува збор за снабдување со нафта и со бензини. При последната промена на цените од страна на Регулаторната комисија за енергетика, цените на горивата минимално се зголемија, односно бензините поскапеа за половина денари по литар, а кај дизелот немаше промена. Мицкоски вели дека очекува период на стабилизација на цените. Ќе останеме држава со убедливо најниски цени на горивата, односно на дизел горивото и на бензините. Ако се оствари оваа наша калкулација како точна, реков, бензините би останале или иста цена или половина денар би се зголемила, а додека дизелот би поевтинел за 6 до 6,5 денари по литар, така што остануваме и понатаму посветени во насока на подобрување на стандардот на граѓаните. Македонија и натаму има најниски цени на горивата на Балканот, додека кај нас бензините се продаваат за под 90 денари по литар, а дизелот за 92 денари. Во Бугарија цените на горивата изнесуваат 92,6 денари по литар, во Босна и Херцеговина цената е 93 денари по литар, а во Црна Гора достигнуваат 99 денари. Бензините во Хрватска неделава чинат 101 денар, а во Србија 102 денари по литар. Убедливо највисоки цени во регионот имаат Албанија и Грција, каде што горивата се продаваат за 122 денари, односно 130 денари по литар. На ниво на цел европски континент, најниски цени на бензините има во Русија и Белорусија од околу 50 денари по литар, а највисоки во Данска од 149 денари по литар. Инаку цената на нафтата на светските берзи доживеа благ пад последнава седмица. Ако се тргуваше за 96,6 долари за барел во понеделникот, постепено се намалуваше до 91 долар за барел на крајот на неделава за испораките во август.